На нашата имейл адреса пристигна прашање од телевизија Сител. Од ВМРО ДПМН велат дека нема согласност изборите да бидат прогласени, како што тврдеше Заев по лидерската, ниту дека има согласност дека ќе важи уредбата за избори 22 дена од воненната состојба. Вашиот коментар. И граѓаните секако и ние сме свесни за ширењето, континуираното ширење на лаги од страна на ВМРО ДПМН. Евидентен е стравот од соочување со изборите, секако соочување со изборниот пораз кој што им следува на ВМРО ДПМН кога и да се случат изборите. Вреди да ги подсетиме дека изборите се прогласени многу поодамна, дека со прогласувањето на изборите е распуштено и собранието на Република Северна Македонија и секако заради пандемијата и заради појавувањето на коронавирусот беше донесена уредба со која што изборите беа одложени. Вреди да се подсети јавност за неодговорното и деструктивно однесување од страна на Христија Мицковски и ВМРО ДПМН кое што го гледаме и деновиве и на лидерската средба, но и од самото превземање на партијата од страна на Христија Мицковски и неговите кадри. Добро знаете дека истиот тој Христија Мицковски на почетокот на пандемијата, кога практично беше прогласена вонредна состојба, ставот на ВМРО ДПМН беше дека нема потреба од прогласување вонредна состојба, туку дека треба се прогласи кризна состојба. Вреди да се подсетат граѓаните за ужасното однесување на Христија Мицковски кога рече дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Бога моли да се случи коронавирусот само за да ВМРО ДПМН не може да излезе на улици со граѓаните и да протестира. Вреди да се спомени деструктивното однесување во целата оваа и неодговорно однесување во целата оваа криза од страна на Христија Мицковски и на кадрите на Христија Мицковски и на ВМРО ДПМН. Додека ние донираме, додека ние помагаме на ранливите категории на граѓани, имавме можност да видиме како продолжената рака на Христија Мицковски сместена во Министерството за внатрешни работи, господинот Накје Чулев, познат во јавноста како Наки Оцијај, имаше можност и направи политичка хајка и влезе во магазин и малтретираше волонтери кои што спремаа хуманитарни пакети за социјално загрозени граѓани. Еве имаме можност да видиме како неговиот заменик, дополнителен министер за финансии, не подпишува и кочи проект вреден 90 милиони евра, кој што ќе биде наменет директно за граѓаните, за справувањето со оваа криза. Целиот овој хаос, ние како одговорна партија, секако мислам и граѓаните, заедно со нас, ќе направиме што побрзо да заврши. Личните хирови на Христија Мицковски и ВМРО ДПМН, деструктивното однесување, паниката, која што е плод на тој страф од изборен пораз, нека им остане на ВМРО ДПМН внатре во Белата палата. Ви благодарам.